Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Денешната недела, првата недела од Великденскиот пост, се слави како недела на православната вера. Поточно, како недела на триумфалната победа околу почитувањето на светите икони. Па да видиме зошто. Кога во фрескосликарството се слика црквата, обично таа се представува како чамец или брод што плови по разбранувана вода. Управувач на тој брод е Господ Исус Христос. Он со своето учење ги повикува и со својата пролеана крв на крстот ги поканува патниците од овој свет да влезат во тој брод. Единствен начин да испловиме од овој свет, полн со искушенија и штетни предизвици, е црквата. Таа своите верни чеда ги води на патот кон тивко спасоносно пристаниште, вечното спасение. Само оние кои што завзеле место во тој спасоносен брод, ќе се спасат. Но оние пак кои што не се држат на пропишаните црковни правила, и кои се оддалечуваат од бродот, тоа е со црквата, самите се изложуваат на опасности од бурните бранови на разбранетата вода, тоа е секојдневниот живот. Улогата или положбата на црквата не е таква само денес. Истота улога ја имала таа и од незиниот почеток, па низ целиот тек на незината историја, се до денешни денови. Доволно е само малку да ја проучиме историјата на христијанската црква, па ќе дојдеме до заклучок дека судбината на христијанството во овој свет е слична на судбината на брод во морето околу кого бесни бура, заканувајќи се дека во секој момент ќе го потоне, но таа и понатаму продолжува мирно да плови. Светото писмо ни зборува дека од самиот почеток на христијанството, со проповедта на Господ Исус Христос, почнале силни ветришта да дуваат околу Него. Тоа се гледа и од односот на книжниците и фарисеите кон Христа. Кога Христос беше распнат на Голгота, беше забележан висок изблик на радост кај нив, мислејќи дека со тоа е запрено неговото дело и уништена Христовата проповед. Тие били убедени дека со распнувањето завршиле голема работа и делото Христово е пропаднато. Но за нивна жал, а за наша радост, очекувањата не им се исполниле. Напротив, благодарение на апостолската проповед, христијанството продолжило да се шири насекаде низ Римската империја. Римските императори, како Нерон, Деција Трајан, Диоклецијан и други, се обиделе да го запрат тој процес, но не успеале. Тие не биле свесни дека нема сила која може да го уништи христијанството. Само после известно време римскиот император Константин Велики во 313 година ја дава слободата на христијанството и самиот се крстил и станал христијанин. Но сега се појавува бура од друга врста која повторно не и дава мир на младата Христова црква. Внатре во црквата настануваат големи расправи и несогласувања кои резултираат со погрешни учења или ереси, како арианската ерес, несторијанската ерес, духоборството, монофизиството, монотејството и на крајот иконоборството, кое е победено на Седмиот Вселенски собор, одржан во 787 година во градот Никеја. Поточно кажано, тој синџир на ереси е прекенот во првата недела на Великденскиот пост. Тоа било празник и триумф на правилното учење за иконите и затоа таа недела се нарекува недела на православната верава. Борбата против иконоборството траела цели 130 години. Недоразбирањата се појавиле околу различното или погрешното толкување на втората Божја заповед која гласи: «Не прави идол или слика на оно што е горе на небото, што е долу на земјата или во водата, и не им се поклонувај и не им служи».
Некои христијани велеле дека со почитувањето на иконите се нарушува оваа заповед Божја, а други биле убедени дека нивното почитување воопшто не се противи на оваа заповед. Па да видиме. Што е икона? Зборот икона означува слика нацртана на хартија, на дрво или на друга погодна материја, каде се представува лик на Господа Исуса Христа или ликот на Мајката Божја, светителите или други Божи угодници, а служи исклучиво за богослужбена употреба. Богословски гледано, секоја ерес е искривување на вистинската, утврдена и точна вистина за Бога или попознато како догма. Надворо таа догматска вистина нема спасение. А што е догма? Догмите се поеми што ја опишуваат непобитната вистина за тоа кој е Бог и каков е Он на вистина. Оти спасението за православните христијани е во Божијата вистина. Мнозина од светите луѓе, прилагодувајќи го својот живот кон Бога, го видоа Христа во неговата слава, која пак им донесе и вечно спасение. Почитувањето на светите икони во православната црква е една од важните компоненти за црковноста и една од битните карактеристики на набожноста на христијаните. Ова се однесува како за набожноста во храмот, така и за домашната приватна набожност. Ќе речеме, иконата е составен дел на молитвеноста воопшто. Затоа секој христијанин пред влегувањето во храмот најпрво треба молитвено да се прекрсти и да ја целива иконата која е поставена на налонот, обично во средината на храмот. Според упатството во служебникот, истото треба да го прави и свештеникот, со тоа што пред почетокот на светата литургија тој чита посебни молитви пред иконите на иконостасот, со што го означува посебното значење на иконопочитувањето. Но не само во храмот, туку и секој од нас истото треба интензивно да го практикува и во домот. Така, дома поставените икони, по правило на источната страна, треба да представуваат мал иконостас или мала црква. Иконопочитувањето се сретнува уште во Стариот Завет. Старозаветната Скинија, тогашен храм, зборот Скинија значи шатор, бил украсен со херувими што не противречело на Божјата волја. Кога царот Соломон го изградил храмот, тој насликал два херувими во светињата на светињите. 10 лакти бил секој висок и сите ѕидови ги украсил со херувими. Делот на скинијата, наречен светиња на светињите, бил најсветиот дел и таму имал право да влегува само првосвештеникот и тоа еднаш годишно. Тој дел од скинијата е праслика на денешниот олтар во храмот. Во почетокот Новиот Завет сретнуваме слики или икони со символичко значење, зависно од приликите на времето, но и на местото. Највпечатлив пример за ова се старохристијанските катакомби, каде често се среќаваат слики на чамец, брод, феникс, јагне, добар пастир и слично. Или пак надпис Ихтис, што значи, што ги означуваат првите букви од Христовото име, Исус Христос, Син Божји Спасител. Од таму се заклучува дека и во најраното христијанство иконопочитувањето било развиено. Со прогласувањето на христијанската вера за слободна во 313 година, црквата излегува од катакомбите и се појавува во својот блесок во видливиот свет. Сега символичките икони, кои дотогаш биле познати само за потесен круг христијани, стануваат недоволни. Тие не можеле адекватно да ја изразат целата им експресивна полнота на ликовната содржина на верата. Освен тоа, во нивната состојба и време, тие не биле необходни затоа што престанале да действуваат надворешните мотиви и прилики кои ги условувале. Тие само изразувале мисла или идеја за настанот, и не и самиот лик или настан.
Поради тоа често биле и погрешно толкувани. Така јагнето како символ кај некои недоволно упатени предизвикувало почитување на животни без да знае дека јагнето символички го представува Господа Исуса Христа, кој како жртвено јагне беше принесен на Голгота и пострада за нас и за нашите гревови. Тогашната символика била само подготовка за вистинската иконографија. Освен тоа, таа допринела да се укаже на духовниот карактер на светото сликарство. Богословското значење на иконите. Во овој период црквата го изложува и своето догматско учење кое било погрешно разбрано и погрешно интерпретирано од некои недоволно упатени луѓе. Така развиеното догматско учење имало директно или индиректно значени последици и за иконографијата. Скоро сите големи собори, бавејќи се со учењето на Христовото воплотување, даваат можност, аргументи и патокази за можноста за фрескосликарството. Така иконата се формирала во незиното догматско значење, па штом Бог, кого тогаш никој не го видел, се јавил во тело и постанал видлив, он може да се слика или сликовито да се изрази, а преку него истото се однесува и на останатите небесни ликови. Ликот, представен на иконата, според догматското, богословско, теолошко учење, не е само слика или одраз на прасликата на представениот лик, туку по силата на Божјата благодат е сила на самата праслика или манифестација на битието во слика или икона. Од големо значење за фрескоживописот сега е улогата на храмовите, кои после 313 година почнале на големо да се градат и се украсуваат со најразлични икони и настани од Стариот и Новиот Завет. Целата Библија преку фрески икони е представена на впечатлив сликовит јазик. Борбата против иконите. Но наспроти развитокот на христијанското фрескосликарство, а со тоа и почитувањето на иконите, истовремено се појавува спротивна акција или поточно реакција, која што е спротивно настроена. Тоа била духовна и физичка, интелектуална и морална борба, а во историјата позната како иконоборство, борба околу иконите. Таа борба постои од секогаш и не е престаната и се уште е присутна во некои кругови. Негирањето на иконите најпрво дошло од првите христолошки заблуди и ереси и од тогашните нехристијански, еврејски и муслимански кругови и заедници. Тие се противеле не само на догматското учење за иконите, туку и на нивната примена во религиозни цели. Истапувајќи против таквите погрешни учења, мнозина ревностни бранители на православието, губејќи ја при тоа длабочината и ширината на христијанскиот поглед, ги оспорувале и самите икони. Тако били, например, познатиот христијански историчар Евсевий Кесариски, кој велел: Божанството Христово не може да го изрази никаква икона. Но истиот Евсевий заборавил дека овоплотувањето Христово има универзално и општо прифатено значење кое дозволува сликање на ликот Христов. Карактеристично е да се спомне дека првиот официјален државен документ против употреба на иконите потекнува од мухамеданството во 723 година, а понатаму истото го прифаќаат и некои византиски императори кои станале најревносни поборници против употребата и против почитувањето на иконите. Прв бил Лав III и Саврианец, која подпочна борбата против иконите во Византиската империја со својот едикт, издаден во 730 година, а потоа истата борба ја продолжил и Константин V Копроним и други. Светите оци и учители бранители на иконите. Наспроти иконоборците,
ако ко бранители на почитувањето на иконите застанале голем број црковни оци и учители за верата и Божји угодници, при тоа не плашејќи се дури и од моќните византиски императори. Нивна е заслугата што ние денес можеме да застанеме пред иконите и да се помолиме. Историјата на христијанската црква ни сведочи за тоа дека, согледувајќи ја опасноста од иконоборството, како е ерес, светите оци и учители на црквата се собрале сите заедно во Никеја и донеле богонадахната одлука за почитување на светите икони, а која пак е во потполно согласно со учењето на Светото писмо и Светото предание, а која гласи: ние ги чуваме сите црковни преданија, предадени усмено или писмено. Едно од нив заповеда да правиме живописни икони, бидејќи ова е во согласно со историјата на евангелските проповеди, служи за потврда на тоа дека Бог Слово на вистина, а не привидно, се воплотил и ни служи нам од корист. Бидејќи такви работи, кои се објаснуваат една од друга, без сомнение и се докажуваат една со друга. На таа основа ние, кои одиме по Божиот пат и го следиме Божиото учење на светите отци, со најголемо внимание одредуваме да се предложат за поклонување без разлика дали се тие направени од боја или мозаички плочки или пак од некоја друга материја, само да се направени на доличен начин, па нека се икони на Господ Исус Христос, Пресвета Богородица или на чесните ангели и сите свети и праведни луѓе. Воколку тие би биле предмет почесто на нашето медитирање во верата, во толку повеќе оние што ги гледаат иконите се подсетуваат на самите првообрази, стекнуваат повеќе љубов кон нив и биваат повеќе поттикнувани да им оддаваат почитување и целивање, но не онака како што му доликува само на Бога. Борбата против почитувањето на иконите продолжила и после Седмиот Вселенски собор. Мора да се признае дека таа борба сериозно го разнишала и збунила целиот христијански свет. Многубројни и разноврисни се аргументите што ги наведувале христијанските апологети во одбрана на почитувањето на иконите. Тие воглавно се сведуваат на следното. Прикажувањето на Господ Исус Христос на иконите е гаранција за неговото воплотување, а почитувањето на неговата икона пак ја потврдува нашата вера во стварноста на тој чин. Штом Синот Божи дошол на земјата и примил човечко тело, тогаш можеме и да го сликаме како секој друг човек. Во основа ова мисла им била како одбрана на сите кои ги бранеле иконите. Спротивно на нив, иконоборците велеле: Синот Божи е невозможно да се представи во неговата божанска природа, кога знаеме дека неговите две природи се нераздвојни. Освен тоа, почитувањето на иконите директно се противи на втората Божја заповед. Почитувањето на иконите тие го изначувале со идолопоклонството. А апологетите, т.е. бранителите на иконите од самиот почеток, ја уочиле опасност од иконоборството и затоа жестоко реагирале. Очевидно било дека преку непочитувањето на иконите загрозена е централната догма на христијанската религија, христологијата, т.е. учењето за Синот Божји. Оти, ако не беше воплотувањето, неќе беше ни страдањето, ниту жртвата Христова на крстот, а со тоа неќе беше ниту воскресението. Оттаму, воплотувањето Христово е основата на нашата вера и основата на нашето вечно спасение. Иконите на Христа, на светителите, на Божјата Мајка, Богородица, се залог на престојната победа на откупената вселена на Голгота и покажуваат враќање на светот назад во неговата првична цел, а тоа е да го слави својот создател Бог.
Кога го представуваме Христа на слика, ние го представуваме во плотениот Богот човек на видлив начин, а не како фантазија или дух, но и да го покажеме Божјото лице кое е жртва и залог за оваа вистина. Затоа да ги почитуваме иконите на нашиот Спасител, на светителите и на Богородица и со тоа да ја објавиме добрината на целото создание и на неговото искупување, обновување и преображение преку воплотувањето Христово. Почитувањето на иконите, а исто така и почитувањето на светителите и нивните свети мошти, што истовремено биле нападнати и негирани од иконоборците, се образложува со верувањето во осветувањето на самата материја, на светите икони, светите мошти и светителите, што се случува по Божиот благослов и неговото действување. Затоа свети Јован Дамаскин вели: «Јас не се поклонувам на материјата, туку се поклонувам на создателот на таа материја, кој, ете, благоизволил да живее во материја и токму преко материја да ни пружи спасение. Затоа нема да престанам да ја почитувам материјата преко која е извршено моето спасение». Човечката природа, според Дамаскин, е поголема од ангелската, бидејќи Бог, Синот Божи, не постана ангел, туку постана човек. Ова сведочење на свети Јован Дамаскин, а се разбере и многу други, сведочи дека апологетите и почитувачите на светите икони во никој случај не сакале да го изедначат представениот лик на иконата со оригиналот, тоа е со самиот лик или личност која пак било карактеристично само за иконоборците. Кога се прави или црта слика, уметникот се труди најавтентично да ги покаже сличностите со оригиналниот лик, но тоа сепак не е оригиналот. Затоа свети Јован Дамаскин вели: «Едно е ликот кој се слика, а друго е оригиналот, известна е врската или прототипот кој е представен на таа слика». Значи, иконата стои во одреден однос кон она што е на неа представено и оттука почитувањето што и се укажува поминува на самиот оригинал. Тоа е учењето на светите оци. Свети Василие Велики вели: «Помеѓу сликата и оригиналот постои известна врска со тоа што сликата ни овозможува да стапеме во допир со оригиналот, тоа е со самиот лик, но секогаш останува различита од него». Свети Теодор Студит вели: «Никој не е толку будала да вели дека сенката по составот е еднаква со вистината». Значи, сликата од својот оригинал е секогаш различита, но сепак е слична. Едно е сликата, а друго е она што се представува на сликата, а ако не се разликува, тогаш не е слика. Најсликовито ова го објаснува свети Никифор кога вели: «Иконата и идолот меѓусебно се разликуваат, и така оние кои таа разлика не може да ја видат, тогаш со право може да се нарачат идолопоклоници». Со други зборови, оној кој помеѓу сликата и насликаното не може да замисли поинакве однос од односот на истоветност или еднаквост, таквиот мора да отфрли секаков култ на иконите. А оној пак кој мисли дека на суштината на сликата е карактеристично токму тоа што се разликува од предметот што се слика, за идолопоклонство нема место. За таквите светите икони се средство, а со помош на нашите сетива за наше воздигнување во небесната реалност или симбол со кој сакаме да си ги представиме својствата на трансцендентност, невидливост, небесниот предмет, што самата материја го представува. Така ние, со помош на светата икона, се воздигнуваме и настојуваме да допреме што е можно повеќе до божественото. Функцијата на иконите. Смислата на иконата не се исцрпува со односот помеѓу сликата и оригиналот, прасликата, туку уште повеќе во незината функција, чудотворното дејство,
Бидејќи иконата не е тука присутна поради себе, туку поради нас. Тоа ја прави иконата комуникативна и делотворна. Таа со посредство на видливата материјална слика зрачи со невидлива духовна енергија. Како таква на прво место доаѓа незината богослужбена употреба и наоѓа најадекватни примена токму на богослужението. Покрај домот, храмот е незиното вистинско место за незината оперативност. Затоа во православната црква нема ниту еден храм без икони. Може да има повеќе или помалку, но без ниту една икона не може. Иконата по незината суштина ја да минува категоријата на обично сликарство. Незината светост ја прави свештен, богослужбен, црковен предмет. Иконата во незината религиозна функција може да се разбере само во рамките на црквата, каде што дејствува силата на Светиот Дух. Иконата, како и се друго во црквата, се создава исклучиво со допирот или делувањето на Светиот Дух. Така во црквата постојат посебни чинови за осветување на иконите, па дури откако ќе се освети иконата, е активна и делотворна. Преку чудотворната моќ, дарувана од Бога, служи како средство преку кое Бог се служи за постигнување на целта, спасение на луѓето. Имајќи го во обзир овој чудесен процес, свети апостол Павле вели, «Ние, пак сите со откриено лице, како во огледало гледајќи славата Господова, се преобразуваме во ист образ од слава во слава како дух од Господов. Од тому ќе кажеме дека иконата е средство за наше преобразување и обожување. Затоа старата црковна пракса за почитување на светите икони, молење, поклонување, кадење, палење свечи пред нив е сосема исправна. Почитувањето на иконите денеска. Но и покрај толку време и денес може да се сретнат остатоци од иконоборечката ерес. Ова особено е присутно кај некои верски заедници кои своето учење го подкрепуваат исклучиво на Библијата, игнорирајќи ја црквата и незиното учење за светите икони. Тие го злоупотребуваат светото писмо во антицрковни цели. Но да биде несреќата поголема, почитувањето на иконите и во самото православие не било секогаш на иста висина. И денес богословското значење на иконите не само што се разбира туку и се презира. Има такви кои на почитувањето на иконите гледат како на низок и примитивен облик на религиозност. Таквите кога ќе дојдат во храмот не пристапуваат кон иконите. Во последно време се менува состојбата и иконите се враќаат во домовите на христијаните, но се уште не секаде. Материалистичкиот дух нема и не може да има разбирање за вистинската смисла на иконите. Тој дух ја негира богословската смисла на иконите. Затоа за луѓето со такви разбирања, почитувањето на иконите е поим или знак за непросветеност или суеверие. Но сепак, иконопочитувањето кај верниот народ било секогаш присутно. Најдобар начин да оствариме врска со иконата е да застанеме пред неа и да се помолиме директно на ликот кој што е представен на неа. Да мислиме постојано на Бога, на Света Богородица или светителите и да мислиме што тие направија за човекот и како можеме ние да им се одолжиме. Доволно е преку молитвата да им ги кажеме нашите желби или нешта кои не измачуваат и тие ќе ни одговорат на најсоодветен начин. Господ не познава сите нас многу подобро отколку што ние се знаеме себе си. Он е секогаш околу нас. О Боже и Господе на нашиот живот помогни ни. На крајот ќе речеме дека чудотворството на иконите не е магиска појава туку, светотаинска појава која ја опфаќа не само верата во Бога, туку и знаењето за иконите како знак за вистинската вера и средство преку кое Бог се служи да се открие на луѓето и да ги спаси.
Сега нам ни останува преку нашиот собствен живот да се посветиме на евхаристиската жртва преку светата литургија, искупувајќи го и преобразувајќи го материјалниот свет во кој живееме преку нашата молитва, пост и благодарност кон нашиот Создател, кој не одржува, не просветлува и не спасува. Православната вера и денес ќе победи, но доколку дозволиме во нашиот живот да се всели Христос и да се воплоти во нас преку нашето живење според заповедите Божји. Православието ќе победи кога ќе станеме икона на Христа преку нашата љубов и љубезност кон сите оние со кои се среќаваме, докажувајќи така дека Христос живее во нас. Православието ќе победи кога страстите ќе бидат осудени и победени и Христос ќе биде востоличен како цар и Бог и во нашите срца. Оти на сите нам кратко ни е времето на живење, па затоа првенствено да се посветиме на славање на Бога, правејќи милосрдни дела, милостиња и молитва, да ја градиме црквата сите заедно најпрво внатре во нас, посветувајќи се на оние работи што ќе ни бидат исклучиво нам од за вечна корист. Победата на православната вера е победа на единствениот вистински и жив пат што ја води целата трка на човештвото кон спасение. Колку и дали ќе успееме во таа трка или борба за спасение зависи од нас. Да навлеземе подлабоко во учењето на православната вера, да го прифатиме, да го исповедаме и ревностно да го живееме нашето православие преку благодата и милоста Божја, на кого му припаѓа целата слава, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.